Добро вечер. Во рамките циклус филмови на режисерот Милчо Манчевски ви го нудиме краткото упатство за употреба на филмологот Владимир Ангелов. Вечерва на програмата ќе можете да го видите филмот Сенки и краткиот филм Четврток. Да уживаме во проекцијата. Bridge, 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 bridge. Yeah. Добро вечер. Јас сум Владимир Ангелов, филмолог, и вечерва ќе го гледаме филмот Сенки, режиран и напишан од Милчо Манчевски. Ова е негов трети игран филм, премиерно е прикажан во 2007 година на фестивалот во Торонто. И во овој филм Манчевски си игра со жанровите. По мелодрамата во Пред дождот и вестернот во Прашина, во Сенки имаме кокетирање со хоророт. Но, дали во овој случај станува збор за хорор? Ако приказната е со големи, ќе видиме дека во основа се работи за некој настан од минатото што влијае на сегашноста. Аристотел во запоетиката тоа го опишува вака: подоцнежните настани следуваат како последица на претходните. Значи, ако на тоа ја додадеме дефиницијата за трагедијата, во чија основа е тоа дека предизвикува страф и жалење, Сенки можеме да го наречеме и модерна трагедија. Тоа го потврдувам и со тоа што главниот лик е син на личност од високата класа, нешто како пандан на поранешната аристократија, а во античките трагедии задолжително било действото да се врти околу кралевите и боговите. Некако во прилог на оваа теза ми оди и јазикот, што во Сенки го говори главниот лик кој е на повисоко ниво од оној уличниот. И во Сенки имаме линеарна нарација. Нема да кажам нормална, затоа што она другата по дефолт би станала ненормална, а тоа не е така, значи линеарна. Докторот Лазар Лаки има разгалена жена, тој го разгалува детето, мајка му е доминантна, татко му е повлечен и подчинет на мајката, Лаки има собраќајка. На работна смрт е, закрепнува долго и по една година во неговото јаве почнуваат да се појавуваат некои чудни ликови. Нема да ви го кажам заплетот, за да не ви го расипам гледањето. Нема спойлери. Но мора да ви кажам дека некои сцени се инспирирани од македонски адети, пагански и христијански. И биле длабоко вкоренети на овие простори. Манчевски секојаш темелно го истражува минатото и сегашноста што ја прикажува. Во улогите во филмот Сенки настапуваат актерот Борча Нацев и Весна Стојановска, која е музичар на успешен излет во филмската актерската уметност. Ќе ги гледаме Сабина Ајрула и Диме Спасов од поискусните актери, Салаетин Билал е во вториот филм на Манчевски, Пепи Мирчевски и Владимир Јачев се во третиот, а посебно ќе ја спомнам Радка Радмановиќ, која Манчевски ја вади на филмското платно и од неа создава звезда која потоа ќе изигра уште десетина значајни улоги во филмови, меѓу кои и еден на Кустурица. Последниот главен лик во филмот Сенки би рекол дека е градот Скопје. Филмот веднаш по насловот започнува со тело под стих на Џони Штулич, а околу нас сетики некои гладни луѓе, што е дел од неговата песма За минување во ноќта. Исто така во филмот ќе чуеме и една песма од Том Вејц, светкави работи од седмострукиот албум Сираци, кавгаџи, галамџи и копилиња на Том Вејц, а веќе станува нормално Милчо Манчевски да го видиме во негов филм во некоја фотографија. Овој пат како слика што се врти на скрин северот од компјутерот на доктор Лазар. Пред да го гледаме Сенки, ќе го видиме краткиот филм Четврток од 2013 година. Снимен по повод 70 годишнината од фестивалот на Венеција, Четврток е ептен краток филм како хаику, ама има ефект како кога рака облечена во чипка ќе те удри силно во стомакот. Така Манчевски го опишува својот филм, кој што јас лично не би го препорачал за лица гледачи под 18 години.